Во наредните 12 месеци, квалитетот на животната средина на подрачјето на општина Кочани ќе го следи фирма која што ќе врши контрола, анализа и информирање за повеќе параметри. По спроведената постапка за јавна набавка, фирмата Еурома Контрол наскоро ќе го потпише договорот за анализа на квалитетот на животната средина, кој што се однесува на анализи на бучавата, отпадните води, емисиите од стационарни извори и присуството на PM10 честички во амбиенталниот воздух. Според договорот ќе се следи нивото на бучава предизвикана од производни и услужни дејности од стамбени деловни објекти. На примероци од постројки за преработка на млеко и млечни производи, за производство и конзервирање на месо и месни производи и на земјоделски производи, постројки за површинска обработка на метали, текстил, како и постројки од графичката дејност, ќе се анализираат општи биолошки, органски и аноргански показатели на отпадните води. Договорот за квалитетот на животната средина опфаќа и анализа на емисија од стационарни испусти на мерни места, каде ќе се утврдува присуството на прашина, јаглерод моноксид, диоксид и чадни единици. Следењето на квалитетот на животната средина ќе се однесува и на суспендираните честички со големина од 10 микрометри, односно PM10 честичките. Општина Кочани е меѓу ретките единици на локалната самоуправа што самостојно од програмата за животна средина презема мерки за анализа и следење на квалитетот на животната средина, за што од општинскиот буџет ќе бидат наменети 539 260 денари. Следењето ќе се врши на мерни места и постројки што се во надлежност на општина Кочани.